Во продолжение на емисијата Слободен печат зборуваме за една горлива тема во македонското општество, а тоа е семејното насилство и родово базираното насилство врз жени. Ние, новинарите, често ги читаме полициските билтени и во нив се регистрираат на дневна база повеќе случаи на семејно насилство, меѓутоа полицијата реагира на тој начин што прави увид и потоа го известува јавниот обвинител. Меѓутоа, останува на обвинителството како понатаму ќе ги процесуира овие случаи, односно дали ќе поведе постапка против насилникот и воопшто дали овој процес ќе влезе во судница. Вчера имаше од обвинителството во Кочани една вест дека ќе процесуираат случај, дека е покрената постапка против тројца насилници од градот кои што нападнале и претепале брутално две жени од овој крај. Меѓутоа, ова е само еден од случаите на насилство врз жените кој што веројатно ќе продолжи во судница. Не се само жените жртви на насилство, туку директно и индиректно жртви, индиректно како сведоци, жртви се и децата, а има и случаи кога и возрастни лица се жртви на семејно насилство. Континуираното насилство, морам да нагласам дека кога не се казнува и не се спречува, води и кон она најтешкото кривично дело, а тоа е убиство. За една од инстанците каде жртвите на семејно насилство може да се обратат за помош е националната СОС линија за жени и деца жртви на семејно насилство. За тоа каква помош пружаат, разговараме со мојата гостинка, психолог и оператор на СОС линијата Сумеја Рамадани. Добре ни дојдовте во нашето студио да поразговараме за оваа тема со семејното насилство. Да прашам на почетокот, на што се должи порастот на пријавите на семејно насилство? Дали навистина имаме зголемено насилство во овој социоекономски контекст што го живееме во последно време, или пак не знам, можеби жените повеќе се охрабруваат да пријават насилство во домот? Кои се вашите статистики на националната СОС линија за помош? Како вие ги сумирате овие случаи, кои се бројките на жени, на жртви кои што се јавуваат кај вас? Пренесам добро утро и фала ви за поканата. Тешка тема за зборување, ама понекогаш е многу добро да се скршат овие табу теми и да може да се разговара за нив. Случајот во Кочани е многу жален, ама треба да се знае дека вакви случаи се случуваат многу по цела територија на Македонија и не слушаме за тие случаи, затоа треба да ги слушнеме за да можеме да действуваме. Како генерално во нашето општество насилството е многу нормализирано и секогаш било. Затоа моје лично мислење и како психолог, и како оператор, и како теренаш, веќе повеќе од една година сум активна како оператор, не е дека случаевите на семејно насилство се на пораст. Тие не се во пораст, само што жртвите веќе имаат повеќе информации да детектираат насилство. Што е тоа насилство? Пошто јас забележувам дека во нашето општество и генерално во Балканот немаме информации што е всуштост насилството. Така не е дефинирано. Не е дефинирано, да. Затоа и ако споредуваме сега и пред не повеќе од 10 години, каде што во некоја било која кафана дечко да истепа девојка било нормализирано и никој не би интервенирало, сега пример ако во такви случаи некој од околината ќе интервенира. Значи имаме повеќе информација подигната некоја свест. Важно е по овие сите емисии ние како Национален совет за родова рамноправност се трудиме да даваме информација што е насилството за така да можеме да детектираме. Насилството е авторитет.
Јас сум помоген од тебе. И тоа се имплементира во физичко насилство, психолошко, економско, сексуално и комбинирано. Физичко насилство е кога имаме нели модрици по телото, Повреди, кога да. секој може полесно е да се детектира физичкото насилство. Психолошко насилство според мене е најсуровниот вид на насилство, пошто е поддржуваш на сите видови насилства. Тоа е кога насилникот манипулира со жртвата и ја прави жртвата да се чувствува секогаш недоволен и изолирана. Генерално жените се жртви на психичко насилство, затоа и според статистиките секоја втора жена во Македонија е жртва на насилство. Ние имавме таков повик, еден господин не се јави, вика, само што прочитав на вест дека секоја втора жена во Македонија е жртва. Такво нешто вика не може. Ама според сите статистики, на жал, да, такво нешто е абсурдно. Ама статистиките покажуваат, бројките не лажат. А ширум светот, секоја пета жена е жртва на некој вид насилство, генерално психолошко. Економско е кога насилникот не дава економска безбедност на жртвата и така поред. Сакам да прашам за колку случаи еве на националната SOS линија, колку жени се јавуваат еве на годишно ниво и вие како психолог како им помагате, како ги упатувате, бидејќи освен совети од психолог на националната линија има и работат и правници, оператори, социјални работници, значи една сеопфатна грижа за жртвите. Има неколку SOS линии во територијата на Македонија, но нашата SOS линија 141-700 е единствената и бесплатна, која работи 24/7 каде што жртвите може да се изразат на нивниот мајчин јазик, македонски, албански, турски или на ромски јазик. На годишно ниво кај нас има околу 500 јавувања. И кога жртвата се јавува е како еден процес. Жртвата, прво е важна информација да се споделе, една жртва прв пат кога ќе гуглира на Google што е насилство и каде може да се упати во Македонија при насилни случаи, при случаи на насилство, излегува нашиот број и жртвите се јавуваат. И прво понекогаш и прашуваат дали е бесплатно, пошто немам кредит. И тоа е важна информација да се знае дека е бесплатна. И од сите оператори може да се јават. Се јавува и таму операторката ги слуша до крај. И после тоа операторката ги упатува. Каде можам да ги упатам јас како оператор? При случаи каде што жртвата сака да остане анонимна, не сака да пријави во полиција или во ЦСР, Центар за социјални работи, тогаш ние ги упатуваме во нашата канцеларија, каде што можат бесплатно да се консултираат со психолог, како што рековте, со социјален работник или со правник, да знаат какви се нивните опции за понатаму. Второто, кога веќе сакаат да пријават до полиција, ние ги поддржуваме понекогаш и одиме со него или до полициска станица, или до ЦСР, или до другите институции. Што се случува понатаму? Еве ќе стигнат до полиција, ќе ја поднесат таа пријава. Министерството за внатрешни работи генерално, бидејќи имавме многу еклатантни примери на фемицид или на убиство, обид за убиство на жени при семејно насилство. Што понатаму и каде затајува системот? Јас во воведот реков дека не се процесуираат понатаму после полициската пријава овие случаи и тоа е поразително за една жртва. Да. За жал, најголемата пречка за пријавување на насилство е недовербата спроти системот, кон системот. Ние имавме тркалезни маси каде што имаше представници од терцијалниот, секундарниот и примарниот дел од институциите и видовме дека има голема меѓусекторска
хендек меѓу комуникациите. Институциите меѓусебно не можат да комуницираат. Пример, ако треба некој документ за жртвата да пристигне од еден суд до другиот суд, кои се едни до други, треба еден месец, пошто институциите немаат веб страници ни веб официјални мејлови. Треба по пошта, а поштата на поштата и треба еден време, месец, не е функционално, за да испрати еден документ. И тоа е демотивација за жртвата, пошто секој минат ден чини. Жртвата која веќе зема храбро за да денонцира, за да пријави насилство, треба да се чувствува небезбедна. И секој минат ден во независност на жртвата и буди тоа чувство на несигурност. И тоа е голема посебно кога треба домот да продолжи да го дели со тоа лице и заедно со децата. И кога нема каде да оде. Затоа државата, мислам дека има подобрување. Државата се труди, Министерството за социјални работи, Центарот за социјални работи, општините, имаме подпишано пример меморандум со општините да им даваме обуки на вработените таму, да ги обуцираме како да се однесуваат со жртвите, како да ги придружуваат жртвите и така натаму. Има некои подобрувања, ама сепак е недоволно, пошто, како што и реков, служи како демотивација за жртвите да пријават. Така, што е со другите услуги во Националниот совет за родова еднаквост кои што ги пружате за жртвите, освен овие советувања што ги пружате и директно и преку СОС линијата? Па прво, кога жртвата ќе се јави во СОС линијата 141700, таму или може само анонимно да пријави, или ќе сака да користи и други услови и сервиси кои Националниот совет ги издава. Што се тие други услови? Како што реков и порано, се бесплатните консултации со психолог, каде што имаме стварно прекрасен психолог, Ана ја поздравува, која е и арт-терапевт и им дава и групни терапии и индивидуални терапии на жртвите. Другото е консултација со правник, каде што на жртвата им се објаснува законот. Ние како нормални луѓе понекогаш имаме голем недостиг на информации што и како можеме да продолжиме. Какви опции имаме. Ама кога некој правник кој што има информации, кој е надлежен за да ни дава информации, ни дава како нормални луѓе, без да бидеме жртви. Чувство на сигурност, на безбедност, па така и жртвите понекогаш, пример, жртвите не знаат дека како жртви законот им дава повеќе опции за вработување. Ако сте жртва на семејно насилство, државата вас ви обезбедува работно место. Работа, екзистенција за да се одвлече од... Ама ние, пример, немаме таква информација, ама при консултација со правник ќе имаме таква информација, затоа е важно. И тоа, најважното е дека се е бесплатно. И со социјален работник, нели, придружба по ЦСР и по други институции, така понатаму. И бесплатна застапување може би. И важна информација тука да споделам дека жртвата, ако сака да остане анонимна, ќе остане анонимна. Пример, во СОС линијата, кога се јавуваат, понекогаш не кажуваат ни име ни презиме, и ние не ги прашува. Понекогаш доаѓаат и во канцеларија и кога не сака да споделуваат име, презиме, идентитет, ти остануваат анонимни. Како психолог сакам да ве прашам за каква траума остава насилството и дали може една жртва да се извлече во текот на животниот век, нели, од она што го има доживеано, како им помагате на луѓето, на жените жртви, па и на децата кои што исто така? Насилството е траума. Насилството е една од најголемите трауми, пошто секој човек има некој хомеостазис, некој баланс внатре во себе и така функционираме, така можеме да се движиме, само со баланс. И кога тоа психолошкиот баланс е нарушен, жртвата не може веќе да функционира нормално. И ние понекогаш само од невербалната комуникација можеме да
да видиме дека некоја жена или воопшто некој човек е жртва на насилство од несигурноста, од тоа како зборува, како се однесува и тоа е многу видливо. Затоа терапијата е многу важна за сите жртви од семејно насилство и сите луѓе кои претрпиле некоја траума. Ама особено пошто зборуваме за семејното насилство, затоа и психолошкото советување е важно, за да може жртвата пак да се врати во поранешната точка. Да знае дека не е виновна таа, туку виновна е насилникот. Пошто во насилството имаме ваква реалност, насилникот не се сраме за насилството, а жртвата се срами дека е жртва. И затоа понекогаш чувството на срам дека е жртва ја спречува жртвата да пријави. И психолошкото советување им овозможува на сите жртви да подигаат свест и да знаат дека тие што треба да се чувствуваат виновни не се тие, туку се насилниците. Кажете ми како може зборувавме за тоа дека институциите затајуваат во целиот овој систем, меѓутоа колку и групните советувања исто така помагаат на жените, освен овие персонални интервјуа што ги имате, освен како терапија, помага ли тоа што жените се собрани и заедно ги разменуваат искуствата и траумите што ги доживеале во еден дом? Широм светот има многу фокус групи, групни терапии за жртвите од семејно насилство кои стварно помагаат, пошто ние во психотерапија употребуваме една аналогија. Јас сум како некој брод во океанот во некое темно место, ама кога од многу кога ќе видам дека има некој друг брод таму далеко некаде што свети, ќе се чувствувам понабезбедно. Да, јас сум сама, ама гледам дека и некој таму е сам. И споделуваме преживување и тоа е многу важно. Ама кај нас во Македонија апелираме за групна терапија, и јас како психолог и другите психолози кои работат со жртвите се спремни за групна терапија, но жртвите не прифаќаат. За жал, се уште немаме таква општествена свест подигнато, за да можеме да споделиме. Има некои жртви што прифаќаат, што споделуваат јавно, ама сепак голем дел од жртвите сакаат да останат мала средина сме или анонимни. мала држава и така некако се познаваме или така и директно и индиректно. Исто така ме интересира колку како држава го препознаваме родово базираното насилство, колку институциите реагираат на оваа формулација која што од скоро е воведена и која што на светско ниво на големо се зборува за родово базираното насилство врз жените, а кај нас се уште мислам дека институциите ретко го препознаваат и го класифицираат како такво. Де јуре, значи писмено, државата наша е една од првите држави кои потпишале за Истанбулската конвенција и сите нивоа на институциите прифаќаат родово базирано насилство, законски е регулирано, но кога доаѓа во де факто на теренот, има многу работи кои што треба подобро да се направат. Така имаше проблеми со класификацијата на делото на убиството на жената во Кочани, кое што невладините организации апелираа тоа да се класифицира како фемицид. Меѓутоа обвинителството одлучи да го процесуира како убиство на свиреп начин. Така да Ние како општество се уште не го разбираме зборот фемицид. Затоа и мислам дека полицијата сака да го употреби зборот убиство за да доаѓа малку посериозно на угото на граѓаните, ама
зошто не некој маж, туку баш една жена да се убие и тоа е фемицид. Затоа треба повеќе информации од институциите да се упатат кон граѓаните, да се знаат што е точно фемицидот и зошто треба баш тој спорт да го употребуваме. Така, за крај на овој убав разговор, јас би сакал уште еднаш да го споменаме бројот на националната СОС линија за помош на жртви на семејно насилство и еден апел до жените кои што, еве, верувам го слушаат овој наш разговор. Бесплатниот број, пак повторувам, 24/7 на каде што сите можат да се изразат на нивниот мајчин јазик е 141-700, може да се јава, значи, било кое време или само да ја искажат маката, насилството, да споделат со некого или пак да бараат упатување и повеќе информации за понатамошната постапка. Каков апел? Апелот е со големи букви има излез, пошто жртвите секогаш не сакаат да пријавуваат, како што спомнав и пред малку, се демотивирани, не знаат дека има излез. Мислат и ако пријават нема ништо да се смени. Ама всушност многу работи може да се сменат. Кај нас како општество семејството е свето и затоа понекогаш нешто што се случува во семејството, луѓето се чувствуваат виновни за да споделат. Ама треба да се знае дека споделувањето со психолог или со институција не личи на споделувањето со комши. Така. Семејството пак ќе продолжи да стане свето, да остане свето, само што еден голем проблем, една голема болест како што е насилството ќе се реши. Како ќе се реши? Само со едно јавување, па јас би сакала сите и мажи и жени, ама особено жени кои се чувствуваат дека се на некој вид жртви на насилство да се јават во нашиот број и да побарат или психотерапија или консултација со други професионални лица или на потешки случаи да пријават во полиција. Психолог Сумеја Рамадани, ви благодарам за овој прекрасен разговор. Почитувани, останете со останатите содржини во емисијата Слободен печат.